Општина Василево денеска асфалтираше улица во населеното место Нова Мала во должина од 300 метри. Станува збор за улица во така нареченото Горно Мало што води до селската продавница каде живеат повеќе десетина домакинства. Улицата е во должина од 4 метри и ја изведува градежната компанија Бони Интерград Болштип. Според градоначалникот на Василево Маријан Јанев, улицата е согласно годишната програма за изградба на локални патишта, заснована врз потребите на граѓаните. Впрочем, ова улица била истакната како приоритет на жителите од Нова Мала. Денове Општина Василево асфалтираше улици во населеното место Седларци, а наскоро се очекува да биде асфалтирана и улица во Општинскиот центар во должина од 100 метри. Овие три улици се градат со Општински пари, за што се обезбедени 1.100.000 денари. Градоначалникот на Василево Маријан Јане вели дека патната инфраструктура останува како приоритет. Она што е започнато во текот нова градежна сезона, односно улицата во Василево од пошта до повеќе наменското игралиште, улиците во Сушево, Градашовци и Пиперово, како и овие три улици ќе бидат целосно завршени. За други улици како на пример за често споменуваната во Нова Мала до џамијата, во тек е подготовка на техничка документација. За некои сме во фаза на аплицирање и чекаме позитивни одговори за средства за реализација, но она што е најбитно е дека не отстапуваме од намерата целосно да ја подобриме инфраструктурата во сите населени места во општина Василево, бидејќи наша единствена цел е подобрување на условите за живот на сите наши сограѓани, истакна градоначалникот Маријан Јанев.